Во сабота, 5 јули, семејствата на настраданите од пожарот во Пулс по 13-ти пат ќе маршираат за нивните ангели. Маршот започнува во вообичаеното време, 18 часот и 5 минути од Градскиот парк во Кочани, преку трговскиот центар, општинската зграда до полицијата, завршувајќи пред судот и јавното обвинителство. Ве известуваме дека маршот за ангелите единствено е организиран од семејствата на починатите и повредените во пожарот во Кочани и ги замолуваме сите граѓани да го почитуваат ова и да не се приклучуваат доколку целосно не го прифаќаат и поддржуваат маршот и неговата реализација, стои во писменото известување испратено до медиумите. Маршот за ангелите се организира секоја сабота, со цел да се добијат одговори од институциите и правда за сите кои настрадаа во пожарот во дискотеката Пулс на 16 март годинава. Семејствата во неколку наврати претходно истакнаа дека ќе се борат до крај за да добијат правда за нивните починати деца. Во пожарот во Пулс во Кочани загинаа 62 лица, а околу 200 беа повредени.